Здраво, вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата ТВ 103 со своето 101 издание, во кое ќе ви ги представам најквалитетните ТВ серии за 2022 година, традиционално на последното издание на годината во емисијата ТВ 103 го посветувам на изборот пред се на најквалитетните ТВ серии кои имав можност да ги погледнам во оваа календарска година, односно оваа година изгледа 141 ТВ серија и изборот на најквалитетните ќе биде составен исклучиво од овие серии, меѓутоа за да не се сведе емисијата на една обична топ 10 листа, ќе направам и мини селекција на 8 категории во кои ги рангирам изгледаните ТВ серии, односно најпрвин во поделбата на анимирани и документарни, а потоа и во жанровската поделба на комедии, хорор, научна фантастика, антолошки, coming of age и трилер. Оваа година изгледав и 50 на серии повеќе од минатата и мислам дека доволен број на квалитетни серии се во прашање за да можам да направам здрава селекција и пред се да го оправдам мојот избор со истата. А на почетокот на емисијата имавме можност да ги слушнеме Алунах, Рубај Die Hatchet и Black Mirrors, односно тоа се три бендови со женски вокали кои што издадоа албуми во текот на оваа година и во рамките на ова издание на емисијата ќе слушаме музика од рок-н-рол, конкретно стонер рок бендови кои што издадоа албуми по кои ќе биде запамтена 2022 година. Еден од нив е и бендот Sgt. Thunderhoof, кој што ги слушаме продолжение со Devil's Daughter. Доколку сакате да знаете кои се најквалитетните ТВ серии на годината, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за угатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Зlatko Ѓерески, а вие останете вклучени. Започнувам програмата на ТВ 103. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 101-то издание на емисијата ТВ 103, во кое што традиционално го правам изборот за најквалитетни ТВ серии во рамките на 2022 година, со оглед на тоа што ТВ 103 е радио емисија посветена на квалитетни и актуелни ТВ серии, а морам да сообштам дека голем број на ТВ серии кои ги има во посет едноставно не дојдоа на ред да бидат изгледани, затоа што најмногу што можам да погледнам е една серија за викенд и друга да ја двојам епизода по епизода од текот на работната недела, барем пред спиење. Единствено во летниот и зимскиот период на одмор од радио гледам двојно повеќе серии, па затоа можам да дојдам до саканата цифра, која мислам дека е максимумот на извлечено слободно време што можам да го издвојам од емисијата и за емисијата. И овие 100 епизоди кои ги направив пред се за неа. Така што во тек се сериите Slow Horses, White Lotus, Dangerous Liaisons, Urban Legend, Flashman is in Trouble, Three Pines, Hush, George and Tammy, Gossip Girl, Welcome to Chippendales и последната сезона Mythic Quest. Така што овие ги збирам и чекам да седнам да ги изгледам ова зима, дел од нив имам ми погледнато по некоја епизода, меѓутоа во текот на годината остана многу серии неизгледани, затоа што не беа или приоритети или едноставно не ослободи време да им посветам внимание. Тако беше случајот со American Horror Stories, American Gigolo, Blackbird, Blade Runner, Black Lotus, Captive Audience, Real American Horror Story, Clark, Crack of Monsters, Dead End, Derry Girls, Edge of the Earth, Fakes, Gaslight, Interview with the Vampire, Jungle, Pantheon, Let the Right One In, Pachinko, Strong, Tell Me Lies, The First Lady. Не ни успеа да изгледам ни What We Do in the Shadows четвртата сезона. Срам да ми е, знам, ама имаше прецедент од повеќе од 24 часа. Ќе изгледав повеќе серии и некоја од овие ќе можев да направам емисија за нив, меѓутоа тоа што е тука е. Во поделбата издвојувам по 5 најмаркантни серии, ги подредувам по ранг од најневпечатлива до највпечатлива, така што од анимираните на петто место ја ставив The Boys Presents Diabolical, четврто новата сезона Rick and Morty, трето новата сезона на Inside Job, второ место Cyberpunk Edge Runners и
за мене втората сезона на Primal беше најквалитетната анимирана ТВ серија. Покрај нив се појави и Love, Death and Robots и The Cuphead шоу со нови сезони. По документарните ТВ серии, петто место Trainwreck Woodstock 99-та, четврто место документарната Crust Films, проколнатите филмови со втората сезона со одличен избор на филмови за кои што се говореше во неа, трето место втора сезона на Cheer, второ место Legacy, The True Story of the LA Lakers и секако прво место Trafficked with Maria Van Zeller. Прва сезона, втора сезона изберете која сакате, едноставно Маријана Ван Зелер е новинарка par excellence. Ја Кейн Акање Trilogy, The Curse of Von Dutch, Brand to Die For, исто така беа серии кои што се појави оваа година. Намерно ги избегнав документарните серии за сериските убијци, кои што без разлика на тоа што ги гледам, ниту една не ми остави толку голем печаток што би вредела да биде споделена тука, со оглед на тоа што тоа се готови материјали кои некој решил да си ги употреби за да пополни некаква квота на стримерите или телевизиите. Поглед на антолошките ТВ серии оваа година беше некако послаб изборот, со оглед на тоа што на петто место имаме новата сезона на Creepshow, четврто место е се филмските есеи Voar, трето место е Nine Films About Technology, второ место е Roar и секако најквалитетна антолошка ТВ серија е Guillermo del Toro's Cabinet of Curiosity, за која што имате посебна епизода на ТВ 103. Додека сме кај хорор жанрот, на петто место ја рангирав серијата From, потоа на четврто место Chapelwaite, на трето место Pretty Little Liars Original Sin, на второ место Archive 81 и на прво место Yellow Jackets. Покрај нив, оваа година можете да погледнете и Дамер, Monster The Jeffrey Dahmer Story, потоа Midnight Club, Day of the Dead, Shining Vale, The Sandman, Dexter New Blood и Devil in Ohio. Од научно-фантастичните серии, на петто место е рангирав Outer Range, на четврто е 1899, на трето место е Russian Doll, со нејзината нова сезона, второ место е The Peripheral, а прво место се разбира дека е Severance. Покрај овие серии се појави новата сезона на Stranger Things, Station 11, Night Sky, The Sandman и The Man Who Fell to Earth. Во поглед на комичните ТВ серии, петто место The After Party, четврто место We Are Lady Parts, трето место Mammals, второ место Killing It и според мене најквалитетна комедија беше Minx. The Shrink Next Door исто така е една од комедиите кои што може да ги погледнете во текот на можевте да ги погледнете во текот на оваа година. Ова во контекст на Coming of Age елементите во ТВ сериите, петто место Panic, четврто место Paper Girls, трето место Wednesday, второ место High School и прво место се разбира Euphoria. Покрај овие серии можете да ги погледнете и Surviving Summer, која што беше една летна ТВ серија, а од новата категорија која што оваа година ја воведувам, односно трилер сериите, петто место The Sinner со својата последна сезона, четврто Close to Me, трето место Dr. Death, второ место Shining Girls и најнапната трилер серија секако дека беше The Staircase. Покрај овие ги имате ТВ сериите Panic, The Dropout и The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window. Се појави еден тренд на ТВ серии за контроверзни луѓе кои што имаат дојдено до успехот со средства кои што не ги оправдуваат целите, најчесто се тоа стартап компании на Силиконската долина. Такви ТВ серии беа Super Pumped, Inventing Anna, The Dropout, We Crashed, The $1 Billion Code и многу други. Доколку ве интересира баш тој подем и пад на овие интригантни, млади, харизматични предводници на нови фирми кои што сакаат да дојдат што е можно кратак рок до успехот, може да погледнете некои од овие серии. Има серии кои со нетрпение чекав да бидат објавени, нели, епизодите, кои што се издвоија сами по себе од останатите, така што потешко беше рангирањето на топ листата на 10 ТВ серии, заради тоа што 9 од 10 се оценките кои што ги има кои што им ги ставив на IMDb, се издвоја
самите 10, меѓутоа за да знаете кои се тие, ќе слушнете по музичкиот блок кој што ќе следува продолжение, односно ќе ги слушнеме Smoke, Electric Mountain и King Mountain и Carlson. Значи слушаме моќен стонер рок на Канал 103 и потоа се враќам во етер да ви говорам за 10 најквалитетни ТВ серии за 2022 година. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 101-то издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за најквалитетните ТВ серии за 2022 година, а како што веќе ви напоменав, не беше толку комплицирано составувањето на оваа листа со оглед на тоа што сите серии има многу високи оценки кои што јас ги рангирам, ги бодувам на IMDb и ова се пред се серии кои оставија најголем печаток врз мене во текот на ова година и се издвои една интересна карактеристика која што беше заемен чинител кај сите овие серии, односно потребата да морам да ја пуштам секоја наредна епизода или да ја чекам со оглед на тоа што тие што ги гледав недела за недела со нетрпение за да можам да прокоментирам барем за тие што ја ги гледаат сериите или едноставно да со нетрпение да го проложам драматуршкото действие кое што мене ми го нудат. Така што надвор од листата се извинувам, се наоѓаат сериите како што се The Staircase, Shining Girls, Somebody Somewhere, The Offer, Where Lady Part C, Swagger. Исто така квалитетни серии кои што едноставно не може да престанете да ги гледате штом почнете. Меѓутоа, сепак не ги поседуваат, некаде мора да се пресече. Секогаш кога се прави селекција, мора некаде да се направи еден засек и не ги поседуваат пред се тие квалитети или уникатност или оригиналност пред се, многу важен фактор, за да се издвојат и за да завршат на оваа листа, која што ја започнуваме со 10-то место со Kevin Can Fuck Himself, ТВ серија која што ја создава Валери Армстронг, која пред се создаде една од најуникатните ТВ серии за оваа година, која направи еден постмодерен потват да ги скрши конвенциите на ситкомот, за да има возможи еден непречен поглед во депресивниот живот на ликот на типизираната сопруга во ситком серија, која недоброволно подлегнува на лицемерните конвенции на улогата, која пред се е доделена, со тоа што и на различен начин е осветлено и кадрирано продирањето во интимната зад камерата, реализирано во играна форма, а не документарна, така што ова е уникат кој не знам кога повторно ќе може да погледнеме нешто слично, така што смело ги тестира границите на конвенциите на форматот кој не знам колку има место во 21-виот век. За жал, немав можност да изгледам втората сезона која заврши пред неколку недели, но планирано ми е да ја гледам барем оваа зима. Ени Марфи е измислена за овој несреќен лик да го глуми со незината изведба, а Кевин може да се ебе. ТВ серија која што беше реализирана за AMC. На 9-то место се наоѓа Pistol. Крейг Пирс во соработка со Дени Бол се одлучија да направат играна серија за еден од најзначајните панк-рок бендови на сите времиња, Sex Pistols, меѓутоа од перспективата на мемуарите на гитаристот Стив Джонс, иницирајќи ја панк револуцијата во Британија со оформувањето на бендот, наглиот подем пред се и фамата која го пламна островот. Има неколку прекрасни решенија во начинот на кој што Бол ги кадрира концертните настапи на симулираниот бенд кои наликуваат доста сурово, односно естетизирани како да гледате видеоспотове 90-тите, така што музичките ТВ серии се вистински деликатес за мене, затоа што овие култни музичари имаат правено доста ексцеси во нивната кариера и убаво е да се погледне како се создале некои од песните и што се случило пред фамозните интервјуа. Но Pistol likes Sex Pistols, ТВ серија за FX на Hulu. 8 место Yellow Jackets. Ешли Лил и Барт Никелсон собра култни актерки од 90-тите како Джулиет Луис и Кристина Ричи, ги стави во функција на поранешни пријателки кои биле составен дел од тим на фудбалерки кои кога паднал авионот со кој што летале морале да преживеат во дивината на кој што биле заглавени во канадската пустелија пред да бидат спасени. Серијата е спреган на тоа што се
станати денес, тие што преживеале, и постепено со флешбеци се објаснува што се случило пред да станат господарки на мувите. Најквалитетната хорор серија според мене, која што е бисер на Showtime, која се надевам дека се свесни што имаат во своите редови и нема да ја откажат. Има coming of age елементи, табори кои што се составуваат, љубови, непријателства и понекоја жртва за задоволување на канибалистичките побуди пред се на култот кој што се образува на овој предел. На 7-мо место се наоѓа ТВ серијата Minx. Елен Рапапорт создаде серија за феминистка која ги издржува силите со порнопродуцентот за во 70-тите да го создадат првото еротско списание наменето за жени која гласи Minx, така што слабо сме се вакви серии во кои се оживува некој културолошки потват на 70-тите, а оваа серија заедно со The Deuce и сличните на нив навлегуваат баш во домените на сексуалната либерализација која на еден или друг начин била нужна да настане за преку својата револуција да се излезе надвор од стегите на конзервативност. Конфликтот на диаметрално спротивните ликови се всушност телото и душата на оваа серија, без кои нити би постојало ова списание, ниту пак серијата. Достапна ви е на HBO Max во нашата држава, така што не абстинирајте од уживањето во оваа комедија. И на 6-то место се наоѓа Јулија. Даниел Голдфарб ја создаде оваа серија за уште една жена која ги кршела стереотипите и табуата, но на еден друг терен, односно станува збор за Джулија Чайлд, глумена од Сара Ленкашир, која што е жената која морала прва да го трасира својот пат, да го наметне незиното познавање на француското кулинарство, меѓутоа на малиот екран, станувајќи првата жена која ја установува практиката на презентирање, односно готвење храна на телевизија, серија со огромно срце, кое што колку што ги разработува пред се семејните односи, толку дава и приказ на една нација која не сака толку лесно да ги промени своите навики, меѓутоа пред се ја поседува волјата и желбата на еден човек да го придвижи општеството напред и да направи позитивна промена, а незините пријателки ги препознаваат поривите и стремежите и затоа се од помош на неја за да ги реализира своите цели. Уште една HBO Max серија на оваа листа. А тука ќе преполовиме самата листа и ќе направиме една музичка пауза. Во продолжение ги слушаме одличните Кробот, Clutch, Half Gram of Soma, Silent Monolith и доколку имаме време ќе слушнеме и Sasquatch. По овој музички блок се враќам во етер да ви говорам за 5 најквалитетни ТВ серии за 2022 година. Вие слушате радио канал 103, ова е 101-то издание на емисијата ТВ 103, односно специализирана радио емисија за актуелни и квалитетни ТВ серии, а во ова издание со прегледот на најквалитетните 10 серии доаѓаме до 5-тото место, каде што се наоѓа Winning Time, The Rise of the Lakers Dynasty, остварена серија реализирана од страна на Макс Боренстин и Джим Хект, кој што направи серија за златната ера на Лейкерс од 80-тите години, позната како Showtime, кога младиот Меджик Џонсон доаѓа во тимот со кој што диригира искусниот Карим Абдул-Џабар, кој е пред пензија, и ја започнуваат ерата на успеси за тимот против ривалот Бостон Селтикс, предводени од Лери Бърд, раководењето на тимот од страна на Джери Вас и наметнувањето на Пет Рајли се поими за оваа ера, кои на одличен начин се прикажани како си не го наоѓаат своето место во тимот и пред се како започнува да се гради оваа спортска династија, но според мене најквалитетната спортска ТВ серија на годината. Джон Си Рајли, Квинси Ајзеја и Адриан Броди се погодени за нивните улоги, односно ова, ако не се лажеме, трета серија од HBO Max која што се најде на самата листа и тоа очигледно говори за квалитетната понуда која што ја има овој канал. На 4-то место се наоѓа Super Pumped. Брайан Копелман и Дейвид Левијан создадија серија за сопственикот на Uber,
глумен од самоуверениот Джозеф Гордон-Левит, односно прикажувајќи го неговиот макијавеловски стремеж да се стане доминантен во својата бранша во транспортниот бизнис по секоја цена, така што ова е најзначајната од тие серии за стартап компании во Силиконската долина за директорчиња без скрупули, кои се алчни за побрза милионска заработка да дојдат што е можно во најекспедитивен рок по цена да ги уништат сите пријателства кои што ги оствариле, затоа што ароганцијата ги торпедирала до сонцето, до кое што си ги изгорале крилјата. Втора серија на Showtime на оваа листа, така што нејзината антолошка побуда можеме да очекуваме дека друга компанија ќе биде ставена под лупа за наредната сезона, а првата сезона имаше најдобрата монтажа во кадар со испишување на екранот кое сум ја погледнал во текот на оваа година, а Левит си ја најде едно неколку улоги на неговиот живот. На трето место се наоѓа Severance. Ден Ериксон ја создаде најинтригантната научно-фантастична серија за оваа година, во која Адам Скот го глуми Марк, кој предводи тим на вработени во канцеларија на кои со помош на хируршки зафатнери поделена е нивната свест на сеќавањето од работата и сеќавањето од приватноста, со тоа што приватниот живот се исклучува по автоматизам кога ќе стапнат во фирмата. Серијата беше една од ретките кои недела за недела ја гледав и едва чекав да дознавам малку повеќе од мистеријата за тоа што се случува зад затворените врати на исправните мозоци во фирмата, зашто се надевам дека ќе добиеме повеќе одговори од колку прашања во наредната сезона. Покрај Адам Скот, својата работа се заврши и Џон Тортуро и Брит Ловер, станувајќи серија која ја има најинвентивната најавна шпица за изминатите неколку години, која е мало ремек дела само за себе. Полн погодок за Apple TV, ако не се лажам, единствената ТВ серија од овој стример која што се најде на листата. На второ место се наоѓа The Bear. Кристофер Сторер создаде серија за младиот готвач кој доаѓа во светот на врвното кулинарство, меѓутоа враќајќи се во родното Чикаго да го наследи својот починат брат во раководењето на семејниот ресторан пред се. Джереми Ален Уајт ја предводи оваа серија во улога на депресивниот шеф, кој секоја епизода имаше посебна фрустрација која му ја предизвикува тимот на непослушни вработени, наоѓајќи се во спрега помеѓу пребирливи клиенти и долг кон мафијата кој што го има воспоставено неговиот брат. Втора серија оваа година која се најде на листата од FX на Hulu, која е толку високо пласирана затоа што служи за пример како може да направиш гледач да се запознае со лик кој не се појавува воопшто во серијата, а неговото отсуство постојано да биде забележливо, запа во мигот кој ќе се појави во последната епизода, вие потполно го знаете, не баре цело време бил присутен. Тоа се вика сценаристичка вештина или сценаристичка магија за која останатите сценаристи на филмови и серии може само да сонуваат. Вработените во ресторанот, некому му се втора, а некому му се прва фамилија и секако најквалитетната ТВ серија за 2022 година, морам да напоменам дека е Еуфорија со незината нова сезона, каде што Сем Левинсон ја направи според мене најдобрата сезона за декадентните средношколци кои што си се навлечени на наркотици, навлезени се во криминогени води, но и откриваат кој им е пријател, а кој не, на кој не може да се смета, а кој тука е за да ги искористува, нели? Покрај нултите епизоди кои што се поим за квалитетна ТВ серија помеѓу двете сезони, создадува меѓутоа во втората сезона да се случи да паузирам на две епизоди, конкретно станува збор за третата и предпоследната, само за да можам да ставам десетка на поединечните епизоди на IMDb. Ова го кажувам затоа што со години имаат поминато од како сум го направил тој потек, затоа што најчесто од како ќе заврши сезоната ја давам оценката. Меѓутоа, во два наврати, односно во мета епизодата, кај што се глумеа ликовите себе си вон серијата и радикалната театарска представа, се двете најоригинални епизоди кои сум ги погледнал во текот на оваа година, кои се недостижни за останатите серии на листата и тој чинител е сам по себе доволен за да се најде на првото место. Зендеја, Хантер Шафер, Ангус Клауд и Сидни Свини глумат толку јасно дефинирани ликови кои што веќе во втората сезона секој има свој демони за борење против нив.
HBO во колаборација со A24 и небото би било граница за нив. Така што, топ листата за 10 најквалитетни ТВ серии за 2022 изгледа на овој начин. На 10-то место се наоѓа Kevin Can Fuck Himself, на 9-то место Pistol, на 8-то место Yellow Jackets, на 7-то место Minx, 6-то е Јулија, 5-то место Winning Time The Rise of the Lakers Dynasty, 4-то место Super Pumped, 3-то место Severance, 2-то место The Bear и 1-то место Euphoria. За крајот на емисијата ќе ги слушнеме Datura 4, Nebula, King Bastard и Naxatras, кои што исто така издадоа албуми за 2022 година во рамките на Stoner Rock провениенцијата, меѓутоа со одлични инструментални делници. Вие го слушавте 101-то издание на емисијата TV103 со Златко Љерески, кај што детално ги анализирав најквалитетните серии за 2022 година. TV103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврток нова фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ серии. До наредното издание, гледајте ТВ серии и останете вклучени. Чао, чао.